Психички и физички да бидат подготвени верниците кои ќе скокаат по Светиот крст во понеделник. Од црквата бараат потврда дека верниците се здрави и пред пријавување треба да посетат лекар кој ќе направи преглед, ЕКГ, мерење на крвен притисок и слично. Лекарите согласни дека пред да се скокне во студените води за празникот на ниски дневни температури, верниците треба да бидат доста внимателни и подготвени. Се препорачува адаптација на телото со надворешната температура, како и температурата на водата, но стои и советот никако да не се консумира алкохол пред да се влезе во студените води. А препораките, затоа што и секоја година, знаеме, има варијација, екстремно ладни температури, значи надворешните, и скокаат во ладната вода, треба да внимаваат, значи да го загреат својот организам, да не се пријадуваат, да не консумираат алкохолни пијалаци за загревање, затоа што би можело да дојде при овој чин до несакани последици по нивното здравје. Адаптација да направат на надворешната температура со температурата на своето тело. Секако треба да бидат прегледани од лекар, да немаат некои здравствени проблеми, што би можело да донесе до несакано дејство, за да и даде, да кажем, потврда дека може да го направат овој акт. Се препорачува да се почитуваат советите на лекарите со цел да не се појават несакани последици по здравјето на верниците кои ќе скокаат по Светиот крст во понеделник.